Почитувани граѓани, владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев, во континуитет е посветена на силна поддршка на македонската економија. Освен помошта за спас на работните места, владата ги помага и инвестициските подвизи на домашната економија. Преку планот за економски раст, во изминатите три години со околу 70 милиони евра поддржани се 800 компании. Од нив 42 милиони евра се средства од Фондот за иновации и технолошки развој. Ова, почитувани граѓани, се пари од буџетот вложени директно во домашната економија, вложени во развој и отворање на нови и добро платени работни места. Државната помош, освен што обезбедува сигурност, директно влијае и на долгорочен развој на компаниите и севкупната економија. Економските политики на владата, предводена од СДСМ, даваат резултат и тоа е потврдено со бројни статистички операции. Се надминуваат последиците од корона кризата. Во изминативе месеци бележиме раст на просечната плата, раст на извозот и индустриското производство, додека стапката на невработеност благо опаѓа. Сето тоа се податоци што покажуваат дека денес македонската економија е стабилна, развојна и динамична. Поддршката за домашната економија од страна на владата продолжува и понатаму. Во тек е реализација од петиот и шестиот пакет економски мерки. Како одговорна партија, продолжуваме да работиме во интерес на работниците и стопанството. Градиме силна, развојна економија која обезбедува и дава шанса за сите.